بتلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطايا والأجور رمضان. عبد الله ابن عمر ابن العاص رضي الله عنه го опишува на пејгамбера саллаллаху алейхи ва саллем каков човек бил Мухаммед алейхи салату ва салам. Бидејќи Аллах во Куран вели: "Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана." И вие во пратеникот имате прекрасен пример. Пример на човек, пример на државник, пример на родител, пример на сопруг, пример на ибадетчија. Во сите животни аспекти. Па овој асхаб го опишува на пејгамбер алейхиссалам и вели: وَكَانَ لَا يَدْفَعُ سَيِّئَةَ بِسَيِّئَةٍ وَلَكِنْ يَعْفُو وَيَسْفَحُ. Пејгамбер Мухаммед салаллаху алейхи ва саллем бил човек кој не враќал на зло со зло, не возвраќал на лошо со лошо, ولكن туку простувал и бил великодушен. И на најголем душман Мухаммед алейхиссалам му простувал. Вели Енес ибн Малик во хадис Бухари, една еврејка му подарила на пејгамбер алейхиссалам шатен месмуме. Му подарила овца затрована, испечена овца, натре отров, со цел да го отруи на Мухаммед алейхиссалам. Таа еврејка, што таква е сортата, таква е сорта на тој народ. وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ. Ки во минато убивале пејгамбери, а камоли обични луѓе. И кога му дава овца затрована, испечена на пејгамбер алейхиссалам, и дури прашала кој дел пејгамбер најпојше му се јаде. И кажеле плешката. И ставила тука отров. Еврејката. Пејгамбер кога земал да касне, Аллах направил муџизе да прозбори и да му рече: јас сум затрована, значи имам во мене отров. И пејгамбер алейхиссалам рече: викнете ја таа еврејка. Ја викна таа еврејка и пејгамбер алейхиссалам ја праша зошто го направи тоа. Зошто го направи тоа? Зошто стави отров да ме отруеш? Рече: да видам, ако си лажливец, ќе се куртулиме од тебе. Ако си лажливец, ќе се куртулиме од тебе. Ако си пејгамбер, Аллах ќе те куртули. Па асхабите рекоа: ја Расулаллах, дали да ја казниме? Рече: пуштете ја, слободна е. Не ја казни пејгамбер алейхиссалам. Значи на најголем душман кој сакал да му изврши атентат, знаел да му прости. Зошто го кажувам ова? Бидејќи во овие ночи се наоѓа Лейлетул Кадр. Во непарни ночи. 21, 23, 25, 27, 29. И сега некои не знаат што да прават Лейлетул Кадр. А Аиша радијаллаху анха во хадис Тирмизи му рече: ја Расулаллах, арајта ин вафакту Лейлетул Кадр маза акул? О Аллахов пратенику, ако би ја потрефила ноќта на Кадр,
ако моето мислење, мислам дека вечер во Лейлатул Кадр. Мада акулу, што да се молам во Лейлатул Кадр? Тука не пишува клањај сто рекати, прави ова. Пејгамбер алейхиссалам рече една реченица. И според мене, ако ние вистински ја следиме верава, ја сакаме верава, една реченица за Лейлатул Кадр да научиш за 83 години и 4 месеци ибадет не те кошта. Зошто бидејќи еден од првите наши генерации селеф вели, ако во текот на цела година, во 365 дена, знам дека има една ноќ Лейлатул Кадр, цела година ќе ја поминев во ибадет, само да ја потрфам. А камоли нам пејгамбер ни ја олеснил, Аллах ни ја олеснил и ни рекол во последните 10 непарни ноќи од Рамазан, 5 ноќи. И колку лесно една година да се трудиш за да потрефиш, во која има вредност 80 години и 4 месеци, се исплача. А камоли 5 ноќи. 5 ноќи. И да не спиеш, не спие. И да кланяш дома сам, кланяј. И да поделиш садака, подели. Се исплача, пошто гаранцијата е во Куран. Таа гаранција, Лейлатул Кадри хајрум мин алфи шахр. Ноќ на Кадр е повредна од 1000 месеци. Курански. Не ова хадис, дали е сахих, дали не е сахих. Куран. Па Аиша му рече, ја Расулаллах, ин вафекту, ако вечерва е Лейлатул Кадр, што би рекла? Како да се молам? Со кои зборови да му се обратам на Аллах? И пејгамбер саллаллаху алейхи ми рече, кули, речи, кажи, Аллахума иннека афувун тухиббул аффа фаъфу анни. Аллахума иннека афувун тухиббул аффа фаъфу анни. Тоа еднаш го рече, јас го кажувам 3 пати да го запамтите. Аллахума иннека афувун тухиббул аффа фаъфу анни. О Аллах, Господару мој, иннека афув. Ти си оној кој простува и го сакаш простувањето. Прости ми и мене. Простување, афув, тоа е Аллахово име, за кој вели Хасан ал-Басри, афдалу ахлаки л-муъмин ал-афву. Најдоблесно својство на еден човек е простувањето. Како простувањето? Да имаш срце верничко, да простиш. Заради желбата Аллах тебе да ти прости. Не да го полниш срце со гнев, со бес, со лошотилук. Фрли го камен од срце. Ослободи се. Победи го своето его. Зошто го молим Аллах да ни прости? Бидејќи кога Аллах ќе ни прости, а простување аляфув на арапски вели теджавуз wa adamul iqabi. Во дефиниција што е простување аляфув, зашто има и гуфран таму. Ама гуфран ние не можеме. Арапи кога сака да речат Аллах ти прости, кад гафар Аллах. А кога ќе рече јас да ти прости, викат афаут. Има разлика како кога викаме елхамдулилlah, фала на Аллах, и кога викаме шукран лек, фала тебе. Има арапски богати зборови. Значи, да преминеш преку грешката на човекот и да не го казниш заради гревот. Тоа се кафув. Па Аллах го сакаш простувањето и ти си простувач. Прости ми мене. И затоа рекол пејгамбер, проклет да биде оној кој не успее во Рамазан да му се прости. Ако во Рамазан не успееш да ти се прости, кога шејтан е врзан, кога џеннет е отворен, кога џехенем е затворен, кога сите услови за проска да ти влезе иман во срце се тука и ти не успееш во овој месец, па не знам кога. И затоа ова својство е лафу
е опишан пејгамбер алейхиселам. И пејгамбер знаел многу да простува и на неголемите душмани кои му нанесува зло. Пример, вчера беше освојување на Мека, 20 Рамазан. Муслимани после 8 години се вратија во Мека. А зошто се вратија? Бидејќи беа истерани од Мека. Одземено имотот, богатството и ги истера од Мека. И пејгамбер доаѓа после 8 години, 10-та година по хиджра, и ја освојува Мека. Својот град го освојува, влегува во својот град како освојувач со 10.000 војници и застанува пред Кеаба, да е командант на војска. И замисли како кога влегувал во Мека, вика толку главата му била наведната, дури со чело можел да удри во седлото на камилата. Не вака Тарзан кој сум ја, не, пејгамбер бил скромен човек. Вака наведната глава, од скромност, не фалбаџија. А пејгамбер, државник, освојуваш град, плюс влегуваш во родно место кое ти истарале луѓето. И застанува пред Кеаба и им вели, а ти тука собрани, мушриците, поразени, изгубени, готово, нема сила. Мате зунну не фајлум бикум. Што мислите, о луѓе, како ќе постапам јас со вас? Како мислите ќе постапам со вас? Ево, вие ми истеравте мене, од родно место, ми земавте имот, се ми земавте. Када? Од тебе никој пат не сме видели лошо. Ти си добар човек. Од тебе очекуваме само добро. И пејгам се, нели, идхебу фа антум тулека. Одете. Слободни сте. Ви простувам. Иако ми старавте, иако ми нанесовте многу болка, бојкоти, протерување, малтретирање, одете, слободни сте. Нема да ви речам ништо друго, како што им рече Јусуф на своите брача. Јусуф алейхиселам, брача, негови брача. Валлахи, ако читаш Куран, кога има интерес брачата од Јусуфа, му рекува на Јакуб, вика, ја бана, од татко наш, пушти го нашиот брат, Ехана Јусуф, пушти го нашиот брат Јусуф да игра со нас. Интерес. Братот наш. Кога го фрлија во бунар, да се ослободат од него, од завидливост, вика, се вратија кај татко им Јакуб, вика, Ибнек, твојот син играш и го зеде волк. Види сега, твојот син. А пред да го фрлат, нашиот брат, како човек, кога те сака, тој ти вика, финан човек. А кој те мрази, одма тој со некој поградно име. Allah Azza wa Jalla kога зборува Куран во сурата Али Имран својства на дженнетли. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. И побрзајте кон дженнет, побрзајте вели Аллах, брзај. Немој да чекаш, брзај. За дуња фемшу оди. За Аллах фирру трчај. За Аллах трчај. Делење трчај, намаз трчај, Рамазан трчај, садака трчај, хаџ трчај. Трчај. Зашто наградата е сигурна и обезбедена. Побрзај. Wasari'u, вика, побрзајте кон дженнет, чие пространство со небеса и земја подготвен за кого? При 4 својства. Дженнет за кого е подготвен? Муттакин, побожните. Алладина юнфикуна фи сарраи вад дар, оние кои делат и во мака и во радост. И кога имаат и кога немаат. Како човек, да, не се борате милион да делиш. Подели оно што треба. Садака 50 денари, 100 денари или нешто. Оние кои делат во сарра, значи во благосостојба, во дарра и во тешко, во л'афина ани нас, оние кои простуваат на луѓето. Wallahu yuhibbul muhsinin, и оние кои се доброчинители. 4 својства. Погледни какво срце имале асхабите на пејгамбер ислам. Абдуллах ибн Мас'уд радијаллаху анху, другар на пејгамбер, ученик на пејгамбер, излегува на пазар да купи. На пазар. Да купи потребни намирници за јадење, за пиење. Тие били луѓе, крв и месо, и тие требало да оди на пазар, да јаде, да пие, да работи. И оди на пазар, зема некои ствари што му треба и става рака во джеп да го плати хакот. Става рака во джеп, Абдуллах ибн Мас'уд.
нема. Рече, некој ми украл пари. И луѓето се собра. Рече, како бе некој да украде пари од асхаб на пејгамбер алейхиссалам? Аллах да го убие, рака да му се исуши, проклет да биде во џенем да гори. И Абдуллах ибн Мас'уд радијаллаху анху вели, стоп, ја не барав тоа од вас. Па што бараш од нас? Аллахумме, Аллаху мој, ако овој човек што ми ги украде пари, бихи хаджи, имам потреба, барик фихи, дај му берекет во тие пари што ми ги украл. Што збориш, беđа? Валлахи вака рече. О Аллах, овој арамија што ми ги украл пари, имал потреба, не можел да ми побара, ми украл. Иако тоа не е оправдување, стагфируллах, побарај како човек, немој да крадеш, немој да правиш шер. Али, о Аллах, ако овој човек што ми ги земал парите, имал потреба за фамилија, за деца, за... Фе барик леху фихи, Аллах, дај му берекет во тие пари, види. Дај му берекет во тие пари. О Аллах, ако го измамил шејтан, егото, инсанско, човешко, го натерало да украде, Аллахумме джа'ал ахиру замбихи. Аллах, направи му го тој греф да му биде последен, да не му се повтори повеќе. Види, што има, што е човечник. Тешко да бидеш човек, валлаhi тешко е човек да бидеш. Све можеш да бидеш. И професор, и доктор, и оđe, и инженер, и мајстор, и експерт, и примариус, и да не речам што. Ама да бидеш човек, тоа е едно најтешко својство. Да бидеш човек во права смисла на спор. И затоа, пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем рече на Аиша, во овие ночи учи ја многу ова доба. Аллаху иннека афувун тухиббул афафа. О Аллах, ти кој си простувач, ти кој го сакаш простување, прости му мене. Прости мене, на мои родители, на мој умет, на муслимани, муслиманки. Значи, човекот кој простува, тој се ослободува. Аллах вели на пејгамбер сам: "Худи al-'afwa wa'mur bil-'urfi wa'rid 'anil jahilin." Види се што е својство. Худи al-'afwa. Придржувај се за простувањето. Wa'mur bil-'urfi. Наредувај добро. Wa'rid 'anil jahilin. И сврти им грб на малоумните. Да, може да простиш ти. Но гледаш некој малоумен, сврти му грб. Замини си. Затоа го молиме Аллах азза ва џелле во овие денови и последни ноќи од Рамазан и Шериф. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.